Јас не планирам да си одам рано. Ти? Види, јас сум многу рано дојдена, а дали рано ќе си одам, нема не знам. Да си одиш. Уште пола сега сигурно сум на програма, така да нема одење. Нема да си одиме рано. Удиме се за Ајде. Vide ova naša noć, što ke se pamti dolgo zborova. Sve komu je potrebno, dobra kapka, malku zabava. Sve koga škoga sme, zajedno taka je, dobro ke se zalije, glasno pesna zape. Si odi me rano, celo društvo je zbrano, doma ne me čekajte, volem ću muške napravi me. Ne si odi me rano, celo društvo je zbrano, ke ni ostane za vakva noć vredi da se žive. Ajde se vidi majstore, nešto naše glasno srce. Se koga škoga sme, zajedno taka je, dobro ke se zalije, glasno pesna za me. Si odi me rano, celo društvo je zbrano, doma ne me čekajte, volem ću muške napravi me. Ne si odi me rano, celo društvo je zbrano, планираме да си одиме рано. Ма какво одење рано тука? Дојдеме уште во 6 и пол, остануваме до 6 и пол вечер. Или до утре ден, така ги пречекаме Цеце и Марко, може? Да, да, нормално, што и тоа. Не си одиме рано. Не си одиме затоа што имаме едно фантастично друштво во нашето студио. Човек, дали може? Легенда. Да испееме прво нешто. Грло не напеано.
Ајде да ќе почекаме, добро режија, никат да чекаме. Грло, јас реков, познат како гласот, човек кој што дефинитивно може да го прогласиме за... Музички амбасадор. Некој што има дефинитивно најдобра и најубава боја на глас, човек кој што се што ќе испее, го пее покрај тоа што го пее со гласот, него го пее со емоција, од душа, од срце и... И секаде се развиваат и... Немам веќе зборови. Романтики и емоции. Наум Петрески, големо задоволство. Добар ден. Како сте? Добре ни дојдовте. Одлично, одлично. Јас сум рано будник денеска. Од 6 сатот са, бајде. Шо така? Да не гледа нас. Од 8 да е пред телевизорот. Па морам денеска малку порано да стана беќе. Наум, ние, ајде, ние да откриеме. Имаме да, ќе кажеме, а потоа имаме едно изненадување. Денеска, дами и господа, имаме несекојдневна можност, ретка прилика во живо да му го честитаме роденденот на Наум Петрески и да му посакаме долги години среќа и успеси. Изненадување? Максимално. Дефинитивно. Навистина, честитки од мене, ви посакуваме уште многу години. Пред се добро здравје, а понатаму нели се она што следува. И среќа, и љубов, и пари, и се она што си го посакувате. Прво здравје, другото е... Здравјето, затоа го реков. Прво здравје, па се понатаму. Денеска 51-та година, значи ми остануваат уште 49. Да, мане! Да се заокружи, да се заокружи стотката. Точно, до сточи. Наум, не си одиме рано? Не си одиме рано и никој па не сме си оделе рано, Бога. Таква така е работа. И напишана песната е животна песна, така да секој пат кога сме во друштво, нема одење рано. Така. Минимум 12 сати во кафана. Со кого е работена песната? Па песната од најновиот мој албум. Прва е Грло не носител, да, носител на целиот албум, како една од поживите, повесели песни, помладалачки би рекол, помодерни. Одлична песна. Мислам дека на младите чим се допаде. Многу е певлива, многу влегува во го. Па нешто стилот на Оди Звездо, само што е уште повесело. Да, одлично. Баш така. Колку сте задоволни на тоа како до сега поминува албумот со оглед на тоа дека е излезен веќе колку? Па кај нас нема некое мерило за бидејќи ретко кој и пушта народна музика. Меѓутоа гледам по Facebook најповеќе. Коментарите има, гледаност. Да, така. Има добри коментари, значи има корема гледаност. Тоа е веќе мирилото постана Facebookот. Да, да, баш така, освен вака некојаш која си има да, можности да се направи муабет и да се поразговара како течат еве периодично активностите, што е она што е актуелно ке наум? Па, албумот го промовиравме на мојот прошли роден, значи 50 со 30 години на страна, да, сега 50 години. Еден јубилеј. Јас ке да, станам, бидејќи од бифе, ни носат нешто за да го почастиме. Ајде, оди. Емисија во живо е. Еве ме. Го крунисавме со мојот концерт, што беше во... А, Сокче со стига. Не само Сокче, него и Благо имаме. Ле, браво. Роден е ли е, што ли е? Што ли е? Ние сме добри домаки. Трябваше јас да донесам, меѓутоа, од... Не! Фала, Лици! Од брзање. Благодариме од срце. Ете, така, ќе си се почастиме. Еве ги и чоколадцата. Па после имате и официјална покана, дојдете кај мене во Мејанче, па да си прославиме и таму. Супер! Би сакале, ако имаме време, зошто да не? Апсолутно. Го спомнавме албумот, меѓутоа, некако нова година секогаш ме асоцира на журки, на предновогодишни случувања, на настапи и така натаму. Која е вашата агенда? Ке бидете слободен околу нова година, пред нова година, за нова година или сепак ќе се... До 21-ви сум тука, декември, 21-ви заминувам за Америка. Опа, значи таму нова година? Па да, до декаде 12-ти февруар. После се враќам, продолжуваме тука со некои нови активности, некои нови спочинности. Ами имам нешто најново, сега се пофалам со група Академци. И најсвеш ми беше уствари настапот на Росафест, потпеат една нова балада, што допарва ќе се слуша. Уште не е ни пуштен на телевизија како што гледам. Не, не, не. Го нема фестивалот.
Меѓутоа, тоа е тоа. Работиме уште, ја не се предам, значи секоја година вадам по неколку нови материјали, песни. Да. Е, Руса Феста е убав фестивал, каде што нема одреден на преварувачки дух, тука е чисто ревијален, за... ревијален, да, да ревија на, на песни и секој пат остануваат по неколку песни во. Да, дефинитивно. Од 21. рековте декември до 15. февруари сте во Америка. Во Америка, да. Конкретно имате градови или на едно место сте или шетате? Колумбус, Охајо ќе биде, Колумбус, Кливленд, стационирани. Каде што има повеќе македонци? Да, има доста македонци и од тоа ни е центарот и после ќе имаме неколку настапи на Алканата. Одлично. Нам турнеите се еден сепак поголем предизвик? Е, да. Има доста возење, бидејќи таму се работа за илјадници километри. Не е како Македонија. Еве, добитоа ќе така километри, тука. Најблиска дестинација 1000 километри, така да. Како сте биле до сега, предпоставувам? Па, често сум бил во Америка. Пречекот, фантастично. Искуство за? Одлично искуство. Па сега, поготово како што не сум бил 10 години. Охо, ве чекаат со душа. Зошто токму овој новогодишен период или тогаш е онаш? Па 10 годишни за да е баш и неколку албуми што ги издадо за овие 10 години се сосема доволно, бидејќи не е само да појдеш во Америка, не треба да се представиш со нешто. Тоа е моето мислење. Значи во секоја година понуди из Америка и Австралија, меѓутоа не прифаќам. Еве ова година ќе одам во и во Америка и во Австралија, бидејќи подолго време не сум бил. И се представувам со 2-3 нови албуми, така да имам доста спотови. Што е наоѓа со не само со настапите, туку едноставно со некои фестивали, настапи на фестивали. Ги откажавте ли веќе? Фестивалите одамна ги откажав, како им се подигна апетитите околу парите на мои колеги одредени, се разбира, не се сите. Почна да прават многу нечесни работи, јас одма се повлекувам. Бидејќи во животот важам како човек што никој пат не видел карта како изгледа. Не да ја купувам или да правам некои малверзации. И се тргна. Значи тие пари мене не ми значат ништо, бидејќи за мене фестивалите се ревија на, на промовирање на песни, а не грабење за... За грабање за... за пари. Е, така се, ако веќе ги спомнуваме фестивалите, Рижи, ако може инсертите да ги... Да ги погледнеме, ќе се обидеме да го да му го премутаме филмот на Наум, да го вратиме па некаде 91-ва година. А се еден од фестивалите, една од песните Лено Лено Ленче, а другата е другата ќе видиме која беше, само да ги пуштиме па е што е ова? Е ова е 74 кг. Во килограми ги гледаме фестивалот, одлично. Одлично, и лептир машна, види. И 24 години. Така е, 24 на ом, 24 години. Тука 24 години. Младич. Ова? Ова не е фестивал, ова е веројатно мојот концерт. А, концерт. Аха, добро. Солистичкиот концерт во универзална сала, група Кода. Која година е ова, реков? 92-ра чина. Еле, на ум. 92-ра. Кога сте млад овде? Дечко. Само 24 години. И сега е млад. 24-25. Кога би требало и се враќаме назад во тие години, повторно да се направи споредбата тогаш и сега, тогаш подобро ли, повеќе ли се ценеше македонската музика? Тогаш многу повеќе се ценеше и многу повеќе се слушаш. И секоја песна, значи независно од кој пееш, беше ако е квалитетна, значи сите ја пеевме. Немаше... Бисер Балкански кога излезе, тоа беше една легендарна песна. Па на Фис исто, Джоко Донче предходно ја отпеа Сношти кате, пак те видов, па дајте ми ја. Па, о, доме мој. О, доме мој, да. Имаше бревија на убави песни. Да. Се правеа многу песни и остануваат за дивно чудо. Да, остануваат, тоа се... е некако многу. Сега некако се се препејува, па се некој сака да се прави Наум Петрески. Да, нешто кавери снимаат, ама ја не знам што им е поентава уместо да си направат свој идентитет млади. Не, ама и тоа што е своја, никако не останува долго. Јас сум можел да ги имитирам, јас и учев од Бадев, од Кирил Манчевски, од Дедо Сариевски, јас од... А вие да сте ги имитирале сите тие, па сега не верувам дека сте би го достигнали. Не е тоа тоа.
Немате идентитет? Го губиш идентитетот. Точно. Апсолутно. А треба да се создава уште од почеток. Нешто свое, ако не направиш, немаш идентитет. Своје, една, две, три, четири, пет, па хитови кои ќе влезат во ово, се слушаат. После тоа веќе нема назад, веќе си се... Јас би сакала дури... И не им се вложува некако. Значи, ние вложувавме во музика и вложувам и ден денес. Се гледа по работата. Би сакала режија само ако може телефонскиот број да го впишате долу. Чисто ако некој сака може би да ве поздрави или да ве слушне, да каже некој збор. Да, би било 3076677 можете да го поздравите или може би да му честитате роден ден на наука. Така, ова прилика сакам да си ги пофалам мојата екипа од Аборт продукција. Фантастични. Професионалци до максимум. И оркестра што ме знаеше на последниот концерт беше изведно фантастичен и со 7 проби направивме да изгледа онака како што изгледаш. Да. Без грешка. Задоволни сте од популярноста, од пристапноста на последниот албум? Па како што не, е... во прв пат еден народен пејач би рекол, како мене, да направи во Метрополис Арена. Фантастично. И да ја наполни. Значи, јас не верувам дека и трибините ќе се наполнат горе. Неков сосема бе голема долу. Доволно ќе биде ако е доле на партер, така. Меѓутоа се наполна и горе. Сакам исто да им заблагодарам и на делот поголемите спонзори, како Комерцијална банка, Монтенегро, Универзитетот за туризам и менеджмент, и уште така, сите Аскомерс. Секогаш треба пријатели за реализирање на своите цели воопшто во животот и за особено кога станува зборите и за едни помасовни избивнувања. Е... Абсолютно. Сега некако се повлекува, што ме народна музика се повлекува, спонзорите некако вложуваат во друг тип на музика. Во некој друг тип на музика, така, што веројатно и помлада популација се веќе директор чине и ова. Меѓутоа, мој апел е прво треба да си зачуваме своето, па да го прифатиме другото. А не прво другото, па да го слушаме гледачот на линија. Ајде да видиме. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува по вилата? Добар ден. Поздрав до емисијата. Благодариме. И поздрав до гостинот. Благодариме. Се јавувам во Кравадовци. Да му честитам 31-ви роден ден беше. Тука е застанате, веќе 20 години е на 31-ви. Плюс 20. Знам, Рдушо, знам. На телефон знае кој е. Кој е? Тоше, сигурно. Да. Тоше, ето, се познавте. Тате е популарно. Да. Те познав по гласот. Вие били поздравени. Фала многу. И 101 да тераш, не 100. Фала многу. Така е, ние тоа му го посакуваме. Да се види на крај. И да пее до крај. Да не престане со пеење, никако. Фала Богу. Така е. Така е. Вело жени песни. Така е. Ајде, поздрав. Боемски живот. Поздрав. Тежок ли е боемскиот живот? Па нема ништо лесно во животот. Тоа е. Знаеш што вика да си во фотелија да си цел ден че и тоа е опас. А боемскиот живот е сам по себе интересен. Затоа што се се дешава некако поинаку. А сите мешаат боемство со пијанство или со нешто таа. Не, не е во тоа боемчината. Нема никаква блага врска. Боемството е стил на живење. Стил на живење. Значи, тоа е кафана, пријатели, боемоте, песни. Да. Човек што ужива во животот. Значи, не може секој да биде боем. И не може секој да се понаша во кафана како боем. Така. Луѓето сите мислат ако влезат во кафана, со пари може да се купи се. Не е така. Не е така. Треба да уживаш. Кафана е стил на живот, начин на живот, почитување. Кафаната била секој пат институција, каде што се решавале многу големи работи. Да, и не е се до парите. Не е се до парите. Абсолютно. 20 гледачи имаме на линија. Ајде да ги вклучиме. Кратки само. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Ајде, следниот гледач. Добар ден. Повелете, кој ни се јавува? Елена. Елена. Кој е Елена? Мелешка, Кавадарци. Од Кавадарци? Да. Добро.
Го познавате на ом? Да. Чистовам роден ден. А, ето. Честитки. Благодарам. Навистина, честни е што токму на неговиот ден, роден ден, го имаме овде во студиото на Утринска на Телба, да знаевме, ке подготвевме торта, било што, ама и ова ке заврши работа. Ве вечер. Благодарим што се јавите. Имаме ли друг гледач? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Да. Ајде повелете. Добар ден. Микрофони. Да, во програма сте... Манчо и Невена Кочовски, сакаме да му честитаме на Наум Петрески и да му пожелиме се најдобро. Фала многу. Кочовски, да. Панче и Невена Кочовски. Манифико, ако... Манифико, како наши. Поздрав. Манифико, да ни дојдете во студио. Да, важи. Ви чекаме. Поздрав, поздрав, секој е добро. Ако немаме гледач, може да одиме со... Имаме уште еден краток, уште едно кратко парче на инсерти. Еве, ова е Наум. Леле, Наумова која година? 91. 9, така е рекуво, ја реков преска. Леле, песна. Првиот настав на Наумова, да. Значи, ова може би една од умилините моји песни, дефинитивно. Ова е... Колко е тишка, тажна, легендарна. Ова е Наум. Кој период од кога започнувате малку поинтензивно со јавни музички настапи? Па, јас почнав уште 86-та година. 86-та? Првиот мој настап бил, ствари, 74-та, кој Клинец, во Ватрослав Лисински. Пеев композиција на мајка ми, компонирана пред 5000 публика. Затоа веројатно се, затоа и немам трема. Да, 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 од толку мали муза. И сум имал настапи, значи, како омладинец, пионер, школа, средна школа. Значи, колку години од едно време во стружки, овие распејани стружани. Долгогодишно искуство. И после веќе, после војска, 86-та година се вратив и си создадов група, стружка. И почнавме Еврохотел, Струга, па после во Дрим. И после пошла соло кариерата, после имали песна. Браво, имали песна, веќе тука... Тука беше врвот. Па нема што, почеток цела... и врв. И Македонија, и Југославија веќе се запозна со Наум Петрески. Па припевот со Тоше Пруевски им беше, тоа беше фантазија, интересно. И Телма се досети баш да го направи така тој спој кој остана легендарен. До ден денеска има милиони гледаност. Да. А Желба последна имате ли? Е, Желбата последна. Желбата последна немам уште, чека рана. Рано е, меѓутоа песната овде вели Желба последна. И јас морам да прашам. Да, тоа ќе биде... Тамбураши за душу и Желја последна или Желба последна. Да, тој видеозапис ќе го погледнеме кога ќе завршиме. Само пред да се поздравиме, имате ли некој совет, апел до нас, до нашите гледачи, воопшто до оние кои што би требало да се занимаваат? Што повеќе македонска музика и викам да си го негуваме своето, бидејќи туѓо немаме. Така е, се служува. Не е наше. Баш така. Благодариме многу што бевте поштар на дел. Среќен роден ден. Среќен роден ден. Убаво, ако не се видиме, да си поминете во Америка. Во ресторан кај мене, кај Наум. Добро, готово. Супер, се гледаме таму, благодариме за денеска. Сега да уживаме во Желбата последна, во едно и да се поздравиме. Се поздравуваме овде, утре ве чекаат нашите колеги, а но предходно Марија со 0+. Чао! Двајца многу имавме, се имавме, па изгубивме. Што ми вредат сите каења, кога коси друг ти милува, а ти
čuvam pak vo pregradki. Jas, seke dadam jas, da te ljubam ko nekogaš, to mi je želba posljedna. Sega koga nesi kraj mene, samo taga v srce žive. Molam Boga da me odnese, što kem je život bez tebe. Se vratiš ti, uštedaš da te vidam, da te čuvam pak vo pregradki. Jas, seke da dam jas, da te ljubam ko nekogaš, to mi je želba posljedna. Posledna.